Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program, Oro Makedonsko, with the best news and music from Macedonia, with your host, Boško Rajčovski-Palisarski. Dragi slušatelji, dobrodošli na makedonskata radio programa Oro Makedonsko, koje možete da slušate 24/7, kje odite na YouTube ili Facebook, kje napišite Oro Makedonsko Chicago. За сите ваши сугестии, критики и коментари, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552 или на имејл brajchovski@gmail.com. Кажете им на вашите најблиски и ајде сите да се фатиме на Орото Македонско. Од името на нашиот редакцијски колегиум ви посакуваме пријатно расположение со македонскиот мелост, како и одбран интервјуа од политички, црковен и културен настан. Но најпрво следуваат најнови вести од изминатите 7 дена со нашата колешка Фиданка Танаскова. Слушајте не. Во Република Македонија во овие два пролетни месеци се одржуваат избори за председател на државата и за 120 пратеници во парламентот. На 24 април во првиот круг од 7 кандидати кои учествува во трката за шеф на државата, во 80 општини на 3480 избирачки места, гласа 905.971 од запишаните 1.814.317 лица во избирачкиот список. Најмногу гласови 363.086 освои Гордана Силјановска Давкова од ВМРО ДПМН или 40.8%. Тоа е повеќе за 182.000 гласови од второпласираниот Стево Пендаровски од СДСМ, за кого гласаа 180.500 лица или 19.92%. Бујар Османи од ДУИ доби 121.088 или 13%. Максим Димитриевски од Движењето Знам 83.856. Билјана Ванковска од партијата Левица освои 41.331 глас. И Стефчо Јакимовски од Гром 8121. Значи на вториот круг гласање на 8 мај, председателски изборен бој ке водат Гордана Силјановска Давкова и Стево Пендаровски. Кандидатката Силјановска победи во 60 општини, меѓу кои се Битола, Приле, Похрич, Тип, Веле, Струмица и други, а Стево Пендаровски во 3, Крушево, Маврово, Ростуша и Центар Жупа. Ден пред изборите овде, гласаа македонците во 31 амбасада и конзулати во светот. Изборите во нашава земја ги следеа 58 странски новинари, 950 домашни и 540 меѓународни наблюдувачи. Повеќе светски новински агенции известуваа за овдешните избори. Меѓународните наблюдувачи кои го следеа гласањето излегоа со позитивна оценка, велеки за денот на гласањето дека поминал мирно, демократски и со фер избирачки надпревар со мали нерегуларности. Од СДСМ изјавија дека не очекувале ваков поразителен резултат, затоа изборите на 8 мај ке биле многу тешки, ама ке се бореле оти ништо не се знаело. Од ВМРО ДПМН е повикаа масовно да се излези во вториот круг на гласање, оти никој не е посилен од народот. Големата излезност на изборите во средата покажа дека луѓето бараат подобар живот, силна држава и доста од крадење и корупција. Затоа дека наводно било можно на вториот круг на 8 мај да ги бойкотирале изборите партиите СДСМ и ДУИ, СДСМ поради слабиот резултат, лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски порача дека со можен бойкот ќе покажеле тие партии незрелост и оти поважен ке им бил интересот на неколку мина што ги предводат. Мицкоски подсети оти на два пати ВМРО можело да уценува и да не учествува во изборите во 2004-та и 2019-та година, ама не се откажале, туку се бореле до последно и биле достоинствена партија и во поразот. Подсетување дека пресетелските избори вчера на 24 април беа 7 во независна самостојна суверена Република Македонија. Прв преседател на државата беше Киро Глигоров, избран во Републичкото собрание, а сите останати потоа го добиваа мандатот на непосредни избори. И првите такви избори се одржаа на 16 октомври 1994 година
Заедно со парламентарните, тогаш учествуваа 20 кандидати, Киро Глигоров и Љубиша Георгиевски. Победи Глигоров со 715.000 гласови. Вторите избори за шеф на државата беа во 1999-та. Тогаш победник беше Борис Трајковски од ВМРО со освоени 582.000 гласови, а во трката учествува уште други пет мина. А низ Републикава продолжува кампањата за избор на 120 пратеници во Македонското собрание и гласањето ќе биде на 8 мај. Повеќе стотици кандидати се наоѓаат на листите од 17 партии и коалиции, кои ја крстосуваат Републиката, одржувајќи митинзи, средби, разговори, пресизјави и така натаму, ветувајќи многу проекти и новини за подобар живот во наша Македонија. Продолжуваме со вестите. Во главниот град на Канада, Отава, заедно со 700 најразлични наоди од Балканот, на изложбата за првите благородници на Европа, се представени и исклучително вредни праисториски предмети пронајдени во Македонија. Ова е прво представување на дел од македонското културно наследство во Канада, што предизвикува и доста внимание. Изложбата беше започната во 2022 година во Њујорк, потоа лани 10 месеци беше поставена во Филдовиот музеј во Чикаго, а еве на третата дестинација во Отава изложбата ќе биде отворена до јануари до година. Во древната македонска земја има 5000 археолошки наоѓалишта, со откриени и илјадници исклучително многу вредни градби, предмети, факти и што се не. А Американскиот State Department во извештајот за 2023 година за Република Македонија констатира дека имало сериозна владина корупција, ограничување на слободата на говорот и вклучително и насилство и закани кон новинари. Натамо се вели дека иако имало бројни извештаи за владина корупција, владата пак у своји законски измени, намалувајќи ги обвиненијата и казните за кривични дела поврзани со корупција, па биле одложувани и судења, вклучително и за поранешни владини функционери. Судството не е независно и силна е недовербата на народот кон правосудниот систем, констатира меѓу другото Американскиот State Department во извештајот за Македонија во 2023-та. А во него стои дека во Бугарија властите продолжија да не регистрираат етнички македонски здруженија и групи. Меѓутоа, македонците од Бугарија и други гости со народен собир ја одбележа 109 годишнината од убиството на Пиринскиот цар, на големиот борец, македонскиот стратег Јане Сандански. Собирот кој го организираше тамошното Омојлинден Пирин започна со оддавањето почит на Сандански пред неговиот гроб на Роженскиот манастир. А потоа се одржа собир пред споменикот во градот Мелник, на кој зборуваше и внукот на Јане Сандански, Борис Сандански. Чествувањето се одвивало во присуство на големи полициски сили, кои вршели и контрола на патниците во автобусите и проверувале лични документи. А на годинешниот 1 мај, на Меѓународниот ден на трудот, се обединија и ќе излезат заедно на протест двата најголеми синдикати на работниците во Македонија, Сојузот на синдикатите и Конфедерацијата на синдикалните организации. Значи, нивните членови ќе бидат заедно на улиците на 1 мај под мотото «Ние работниците». Просечно исплатената плата кај нас во февруари изнесувала 39.200 денари. Најдобро платени се компјутерџиите вработени во телекомуникацијските компании и друго, со 76.000 денари плата. Во финансискиот сектор просечно добиваат по 54.000 денари. А во април, за да може да го изврви месецот, на едно четиричлено семејство му се потребни околу 60.000 денари или 1.000 евра. Во нашава земја потребни се повеќе еколошки акции. За да се заштити растителниот, рибниот и друг животински свет во Преспанското езеро, со пакет мерки за екологијата, како и за развој на туризмот и земјоделството, со близу 14 милиони евра, следните 3 години ќе се вклучат да помогнат Европската Унија и UNDP. Во соработка со Обштината Ресен и со неколку министерства и институции, па ќе се спроведат повеќе зафати, како например, да се реши проблемот со крупниот отпад на 11 цела, да се спречи загадувањето на животната средина, да се забрза регионалниот развој и така натаму. Регионот на Преспанското езеро има исклучителна убавина
која треба да се негува и заштитува, па ќе се работи и на отворањето на граничниот премин Маркова нога, кој ги поврзува Македонија и Грција. Овоштарите од ресен трпат загуби и се лути поради големиот увоз на странски јаболка во земјава. Од 1 септември лани до сега биле увезени 4 милиони килограми јаболка во републикава. Паресенчани се жалат дека преживуваат тешки денови, дека не им биле исплатени ниту државните пари и како подршка, а и заштетите од природните непогоди. Исто така дека не е започнат се уште да се гради откупно дистрибутивниот центар во Преспа. Во тешка сообраќајна несреќа во Прилепско, во судар на скопски камион и автомобил од селото Браилово, загинало 20-годишно момче од селото Браилово Прилепско. Радиопрограма во Ромакедонско продолжува со својата долгогодишна исклучително важна и незаменлива мисија во афирмирањето на македонскиот јазик, историја, музика и вистина на северноамериканскиот континент и надалеку во светот. Еве благодарение на разбирањето на помошта и добрата волја на Алек и Димитар. Тие се собственици на двете познати компанији од Чикаго, Track Partner Incorporation и Infinity Track Sales. Станува збор за успешни компании во бизнисот со камиони. Па вие, драги наши, секогаш кога сакате да купите камион нов или со поминати километри, побарајте ги Алек и Димитар. Уште две информации. Во Бугарија одличен концерт одржа најпознатиот македонски пијаник со меѓународна слава Симон Трпчески со квинтетот Македонисимо и со Софиската филхармонија. Задоволната публика во Бугарија трипати го враќаше на бис со долготрајни аплаузи. Следната изведба на Македонисимо е закажана за 9 јуни во Глазгов, Шкотска, а потоа Симон Трпчески ќе гостува во Соединетите Американски држави, Велика Британија и во Германија. Македонската историчарка на уметноста Искра Гешовска е добитник на Гете медало за 2024 година, кој е како официјално одликување на Германија. За Гешовска жирито се вели дека таа има доста активности во културата во Македонија, во културната размена меѓу бившите југословенски држави пошироко. Наградата на Гешовска во Германија ќе и биде вратена на денот на раѓањето на поетот Јохан фон Гете. Еве тоа бе информациите за денешното јавување од Стариот крај, за ова долгогодишна и слушана радиопрограма Ромакедонско. Драги браќа и сестри, драги слушатели и пријатели, ценети наши македонци, драг колега уредниче и водител Бошко Рајчовски Пелистерски, на сите вам, од овде, од Република Македонија, Фиданка Танаскова ви посакува да имате добро здравје, добра мисла, да имате убаво расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Вечерва е тивка, тивка сал за нас, почуј една желба еден глас. Вечерва се сами, сами јас и ти, како рози две обе на ти. Вечерва е тивка, тивка сал за нас, почуј една желба еден глас. Вечерва се сами, сами јас и ти, како рози две обе на ти. Верувај ми, љубов моја вечна си, и прости ми, лаги не заборави. Верувај ми, љубов моја вечна си, ши грели пак не жи. Ке ти ветам јас,
ќе ми вертиш ти, луди слишта, луди спомени. Ќе ти дадам јас, ќе ми дадеш ти, безброј наши врели бакнажи. Верувај ми, љубов моја вечна си. Побрзо да купите нова или половна кола, Кија или Форд. Јавете се кај Симеон Талески на телефонскиот број 630-986-5000 за да добиете поволна цена и специјална понуда. Вашиот кредит ќе ви се одобри преку телефон. Само телефонирајте на телефонскиот број кај Симеон Талески на 630-986-5000. Вилбур Кија и Форд Кар Дилер се наоѓаат на 73350 Кингери Роуд, 2 мили северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Данас живот е брз и динамичан. Автомобили данас не се луксуз, али се потребни за овај брзи живот. Ако вам требају добар и поволен авто, и за ваш стари авто да добиете најболју понуду, то све можете наћи код нас, Вилбур Кија. Ми се налазимо на 7301 South Kingery Highway у Вилбур и наш телефон је 630-896-5000. И питајте за мене Дени или Трајче. Once again, наш телефон је 630-986-5000. Добар дан! Ја сам Лели Марковић, власник Mac Travel Agency, а ви слушате македонски радио програм Оро Македонско. Колку блиско е телефонот, толку блиско е стариот крај, ако патувате со Mac International Travel Agency. Mac Travel може да ви направи резервација да патувате со Air Serbian директно од Чикаго или Нью Йорк до Белград со поволна врска за Скопје, Охрид, Тирана и други градови на Балканот. Само телефонирате до Mac Travel на 773-780-1945. Доколку Лили Марковиќ е зафатена, оставете ваш телефон и ќе ве побара назад. Воедно Mac Travel може да ви направи резервација да патувате со Austrian Airlines, Swiss, Lufthansa, Turkish, Polish и други авионски компании. Само телефонирате на 773-780-1945. На еден дел од денешната програма спонзор е Ѓоргија Ѓорџ Атанасовски, председател на Македонската алијанса Идниот Кинг Ѓорџ.
Ако сакате да одите во бизнис, за вашиот труд да ви се исплати, купете камион, нов или половен. Многу нашинци се во овој бизнис и за кратко време ќе се збогатите и вие. Ние ви ги препорачуваме двете компании од каде можете да купите камион, нов или половен. Јавете се до двете компании. Truck Partners and Incorporation и Infinity Truck Sales во Чикаго. Телефон 312-593-6703. Прашите за Алек или Димитар или навратите на адреса 96 Пазел Стрит, Жолет, Иллинойс. Запознајте се со Алек или Димитар. Одберете каков камион сакате. Тие ќе ви помогнат преку нивната компанија да земете кредит. Телефон 312-593-6703. Вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. 7 дена, 24 часа. Ќе одите на Facebook или YouTube и ќе напишете Оро Македонско. Секоја недела со нова програма. За сите информации телефонирајте кај уредникот Бошко Рајковски Пелистерски на телефон 810-335-5552 или на имејл brajkovski@gmail.com. Ние персоналот на Оро Македонско ви посакуваме пријатно расположение со Орото Македонско. И гласај. Не, не, не. Кажи, немојте да гласате. Сериозно, немојте да гласате. Како мислиш, не гласи. Немојте да гласате. Малку срамежливо ти е ово. Дај биди по-саркастичен. По-саркастичен. Кажи им да не гласат, ама саркастично. Знаеш, сарказам. Ај ке пробам по-саркастично. Само кажи им да не гласат. Добро. Не гласајте. Добро беше? Студи, знаеш што не го правам ово. Прошлите избори одлучија 12.064 гласа и сега ти ми викаш да им кажам да не гласат. Нема шанси. Па зошто? Нема логика. Знам, нема логика. Гласам затоа што имам своје право и сакам да го искористам. Не дозволувај никој да те предомисли. Без разлика дали ке врне. Дали ќе биде топло, дали ќе биде ладно. Ке трае кратко, а ке значи многу. Не е до нив. До тебе. Гласај и не заборавај. Зад гласачкиот параван си само ти додека гласаш. Поради себе и поради сите нас. Гласај. Недела на простувањето. Пред нас се открива голема и длабока тајна. Блеснува пролетта на постот. Времето на очистување. Трогнати сме. Силно го чувствуваме тој повик кон нас. Оти сме биле создадени за рајски живот. А гревот не лиши од тоа блаженство. Но ете милостивиот Христос, одново ни ги отвора вратите на рајот, а црквата тивко светли со зраци на надежда. Го преобразува нашиот живот и ни ја покажува вистинската убавина. Сега се се преобразува, се подготвува за своето патување. Светлите одежди се менуваат и се облекуваат темни. Се слуша трепетна мелодија, која како крик на душата наеднаш го исполнува храмот. Не одвраќај го лицето твое од чедото свое, зашто страдам. Побрзо слушни ме, погледни ја душата моја и избави ја. Тоа е повик да го започнеме светлото време на постот. Повик да застанеме пред Бога и убавината на Неговото царство. Ние припаѓаме на тоа царство. Знаеме дека немаме друг дом,
druga radost i cel. Но прогонити оттаму страдаме во тагата на гревот. Со измешани чувства на очај и надеж, на темнина и светлина, го започнуваме нашиот подвиг за да се ослободиме од разделноста и омразата, кои се најголемото торжество на гревот во светот. Прв пробив низ неговиот мрак е простувањето, враќањето кон единството, согласноста, љубовта. Затоа да простиме, оти само така ќе ни засветли се опростувачката љубов на самиот Бог. Сега сите подготовки се завршени. Стоиме пред славата и чувствуваме дека само Бог може да ги спаси нашите души. Еден од друг, молејки се за прошка, се соединуваме во изливите на љубов, единство и братство. Ни предстои 40-дневно талкање низ времето на светиот пост. Подписниците на Преспанскиот договор треба да бидат кривично гонети. Подписниците на Преспанскиот договор треба да бидат кривично гонети. Подписниците на Преспанскиот договор треба да бидат кривично гонети. Тоа беше изјавата на сегашниот председател Пендаровски. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Kia Ford Motor Company, телефон 630-986-5000. Албански општини. Во Македонија има македонски општини. Со доминантно албанско население. Може би со мнозинско, да. Српско, албанско, турско, ромско, македонско. Немојте ве молам да влегуваме во таа стапица. Не постојат во Македонија албански општини. Сите се тие македонски општини. И пошто се македонски општини, бидејќи ние им даваме плата, граѓаните на Македонија, а Македонија како држава ја детерминираат три основни символи. Тоа се знамето, химната и грбот. И не гледам ништо спорно во училиштата да се интонира македонската химна. Замислете по оваа аналогија, во некое мало, во Берлин, каде што има доминантно турско население, во некој училиште да се интонира турската химна или пак наутро да се подкрева турското знаме. Сообщение. Како секоја година и ова, изселениците од Лубоно најсвечено ќе го одбележат својот селски празник Светјата на Слетен во недела 19 мај, одма после црковната богослужба, поточно во 1 часот попладне до 7 часот навечер. Богато јадење, музика во живо, Ристе и Five Stars Band. Влез $50 во македонска сала Света Богородица на Райн и 19 мајла. До сегашните комови Билјане и Менде Бежаковски дојстојно ќе го предадат комството и ќе се избира нови комови. Сите сте добредојдени на селскиот празник Светјата на Слетен, недела 19 мај, 1 часу попладне во македонска сала на Света Богородица. За резервација телефонирате до кумовите, т.е. до кумата Билјана 586-354-8876. Повторувам, 586-354-8876. Сите сте добредојдени на селскиот празник Светјата на Слетен, недела 19 мај. Почитувани слушатели, се приближуваат великденските празници. Еве го распоредот на великденските служби. Најпрво да кажеме дека во сабота 27 април, Лазарова сабота, на сите вас кои го носите името Лазор, Лазарка, честит именден. Наредниот ден Цветници, честит именден на сите Цветковци и Цвети.
двата дена църковна служба са байле. Четвъртък, 2 май, Велики четвъртък. Петък, 3 май, Велики петък. Служба са байле 10:30 часот и навечер 7 часот. Навечер се разбира. Сабота, 4 май, 10:30 часа са байле служба и вечерна служба, 11:30 часа на вечер, Първо Христово Воскресение, Суопричесна. Недела, 5 май, са байле 10:30 часа, Второ Христово Воскресение, Христос Воскресе, Вайстина Воскресе. Понеделник, вторник, втор ден, Велик ден, служба 10:30 часа са байле, Военно и Гюргов ден, вторник, трет ден, Велик ден, служба събаля 10:30 часот. Недела 12 май, Томина недела. От името на целият колегиум на Уро Македонско ви ги честитам великденските празници и ви поздравуваме со Христовиот поздрав. Христос воскресе, навистина воскресе. Драги слушатели, сега слушайте ги лазарките от село Вевчани. Минатата сабота пеан из улиците на Вевчани. Вчера во селото Теарце Тетовско по повод Лазарова сабота се пеа и вакви песни. Сабота, драги слушатели, ке имаме двочасовен програм. Първият час ке биде посветен на Христовото Воскресение, църковен програм, а вторият ке биде отделен и ке биде посветен на политиката за председателските и парламентарните избори. Слушайте два различни програми. Владиката Петър заедно со своите приятели и со своята дружба ке изпее и ова патриотска песна. Да слушнеме.
slušala, živi brat Makedonska. Славна ризница на канал 8, добро вечер. Под пост се подразбира севкупниот христијански живот и начин на постоење на црквата, опфаќајќи ја тука и молитвата. Смислата на духовниот живот е во причестувањето со светите Христови тајни, на кое му предходи исповед. Необходни се тука и покаянието, молитвата, причестувањето, прстувањето и редовното присуство на светите литургии. Теми на кои вечерва ќе поразговараме со игуменот на Лесновскиот манастир, отец Дамаскин, кој е наш вечерашен гостин во православна ризница. Добро вечер, добро ни дојдовте во емисијата. Добро вечер, добро најдов. Кажавме многу теми во најавата, но нема да имаме доволно време во една емисија да опфатиме, затоа што има многу што да се каже за овие теми. Па ќе се обидеме во две емисии да проговориме за темите кои ги споменав во најавата. Во оваа прва емисија ќе се задржиме повеќе на постот и на исповед. На првиот ден од Замаскинот, почетокот на великденските пости, да објасниме која е вистинската смисла и цел на постот и како треба да постиме. Па вака, постот како установа на црквата е едно од првите заповеди која што Бог уште дал на нашите прародители во рајот. Значи, да јадете од сите дрва, само од дрвото на познанието на доброто и злото, да не вкусувате, за пред се да ја испита нивната вистинска решеност и волја, да бидат послушни на Бога, да бидат верни на Него и да испита нивната слободна волја. Значи, пред се постот треба да го сватиме како послушност на Бога и на црквата. Постот Бог го оставил самиот тој, постејќи 40 дена пред да ја почне својата проповед во пустината, откако сатаната потот го искушал. И постот предходел на сите проповеди и на Свети Јоан Крстител, кој што постел во пустината, и апостолите. И постот е она кој што ни е потребно, за да ние повторно се вратиме варајот, бидејќи нарушувањето на постот како послушност кон Бога предизвикувало отпадење на нашите прародители од рајот, така и сега постот ни е насушно потребен како прво средство за да повторно се вратиме во рајот. Постот Бог ни го заповедал пред се затоа што знаеме дека човекот се состои од душа и од тело, и постот како воздржување најпрвин од одреден вид на телесна храна и во видот на храната и во количината на храната ни е потребен за да научиме ние да се воздржуваме пред се телесно, за да може да ги скротуваме и телото, за да ги скротуваме и страстите, за да може да ги разбудиме тие душевни и духовни енергии во нас кои што се потиснати од гревот и од страстите кои што владеат со телото. Смислата на постот е за да човекот го поттикне пред се, да свати дека тој е пред се духовно битие, дека е образ и подобие Божјо и дека пред се треба да се погрижиме за душата, односно постот се состои и од телесен и од духовен пост. Телесниот пост е многу мал дел во однос на постот, духовниот пост е оној кој што е најважен за да може да го практикуваме, за да можеме повторно да ја обновиме нашата заедница со Бога, која што е изгубена со нашиот живот
надвор од црквата со нашиот живот, предавајќи се на телесни наслади, предавајќи се на суетни земни задоволства. Самиот пост ни помага за да можеме да се вратиме кон тој духовен живот, за да можеме да се помириме повторно со Бога, за да научиме да ги скротуваме, како што велат светите отци, најнапред и јазикот, и очите, и слухот, односно да научиме телото да го подчиниме на духот. Да го објасниме прво телесниот пост и дали може да има ублажување со дозвола на духовниот отец за одредени луѓе. Да, значи, телесниот пост начално се состои од три работи. Прво, воздржување од одреден вид на храна, односно мрсна храна. Потоа, воздржување од количината која што ја и квалитетот или на храната која што внесуваме. И најпосле, воздржување од насладување на стомакот со вкусна храна. Значи, телесниот пост има четири големи пости во текот на годината. Тоа се овој великденски пост, како најголем и најважен пост за нас, во пресрет на најголемиот христијански празник, Воскресението Христово, кое што е и темел, основа и суштина на целата наша православна вера. Како што вели св. апостол Павле, ако Христос не воскреснеше, залудно и нашата проповед, залудно и вашата вера. Потоа се Богородичниот пост, Петровденскиот пост и Божикниот пост. Значи, Великденскиот пост, правилото за Великденскиот пост е исто со Богородичниот пост и се состои во тоа што од понеделник до петок се јаде храна без масло, значи строг пост, додека постот на масло е благословен само во сабота и во недела, додека риба се јаде само на благовештение и на цветници. Додека Петровденскиот и Божикниот пост се малку поблаги и поублажени, кај нив правилото е понеделник, среда и петок се постат без масло, односно строг пост, додека вторник, четврток се поста со масло, а во сабота и недела е дозволено да се јаде и риба, како ублажување на постот, исто така и за некои од поголемите празници, како Свети Климент, Свети 15, Европолски маченици и за Свети Никола и други. Значи, телесниот пост, многумина се збунуваат во однос на телесниот пост и без да прашаат и свештеник, така и некој отец, честопати самите си преземаат некое правило на строг пост во почетокот или пак си го ублажуваат постот, нели, своеволно, не знаеки ја вистински својата мерка. Значи, во почетокот постот за почетници, за бремени жени, за физички работници, за болни, секако дека може да се ублажи телесниот пост за сметка на засилување на духовниот пост. Бидејќи од духовниот пост, нели, никој не може да не разречи. Тоа треба да го практикуваме и да се воздржуваме. Всушност, духовниот пост е воздржување од злото. Значи, да се воздржуваме и од гребо, да се воздржуваме и од осудување, од оговарање, од суетни разговори, од суетни земни задоволства, од претерано примање на секакве нели непотребни информации со кои што сме сега премногу обтоварени. Така да... На сите вас, драги слушатели, кои ќе посетите за време празниците, за Великден, одно пресакаме да ви речиме на здравје, да ви е причесната.
Драги слушатели, како што веќе знаете, Гордана Силјановска Давкова, кандидат за председател, води со 130.000 гласови повеќе од Стефо Пендаровски. Да слушнеме незината изјава. Мислам дека беа ова звездените мигови на новинарството, ако зборуваме за објективност, непристрасност и посветеност. Горда сум на мнозина. Најпрво, горда сум на граѓаните, не само на оние кои гласаа за мене, туку и на останатите. Особено сум горда на членовите на ВМРО ДПМНЕ, заради поддршката, без нив нема да го запознаев народот, ниту тој мене. Горда сум на мојот тим, постојано беа со мене, ме бодреа, ме критикуваа, ме советуваа. Горда сум и на учесниците во изборната трка. Мислам дека сите знаеме дека изборниот процес е најстраствениот процес, политички процес, но сепак во дебатата, во изјавите, мислам дека не го пречекоривме лимитот на пристојноста, критериумот на пристојноста. Горда сум исто така посебно на коалиционите партнери на ВМРО ДПМНЕ, зашто каде и да бев јас, тамо беа и тие со поддршка. Знам дека исто така беа и на терен, знам дека ми веруваа и се создаде една невидена синергија. Посебно сум горда на жените во Македонија, без оглед на било каква припадност. Мислам дека е време за идентификација на жена со жена, без оглед на која обштествена категорија, идеологија, партија, политичка опција припаѓа. Жените беа мојата инспирација, мислам дека и јас нивна. Многу се радувам што деновиве среќавам и жени од други политички партии, кои ми велат дека доаѓа нашето време. Нема да се однесуваме ние како мажите низ историјата, нема да градиме матриархат, ама ќе покажеме и ќе докажеме дека без оглед каде да сме, имаме во себе знаење, ум, енергија, креација и дека е редно ова општество да го искористи сето тоа. Да го слушнем излагањето на денешниот председател Стефо Пендаровски. Обшта оценка од првиот круг на председателските избори е, барем од мој аспект, е дека резултатите не се такви какви што ги очекувавме. Бројките се уште се движат и се пресметуваат. Од оно што го знамо од аналитичкиот центар што го имаме, веројатно разликата ќе биде некаде околу 130.000 гласови, може би нешто повеќе. Очекувавме помалку, меѓутоа, од утре нов ден, се разбира дека веќе од утре почнуваме со средби со граѓани кои ги им практикувавме и досега и тргаме практично од нула. Знаете дека имаше 7 кандидати како никогаш досега и веројатно тоа беше една од причините зашто гласовите се поделија на повеќе страни и веројатно некои од кандидатите кои отпадна во првиот круг зема дел од оно што беше предпоставен електорат на првите два кандидати кои продолжуваат понатаму. Меѓутоа, повторувам, тргнуваме од нула, тргнуваме од почеток. Од утре продолжуваме со средби со граѓаните и мојата задача ќе биде како ви изминатите 20 денови да го промовирам концептот во кој длабоко верувам. Тој концепт на држава која не е изолирана, држава која е интегрирана во Европа и држава која внатре нема поделби по било која основа, е моето животно кредо, мојата политичка филозофија која застапувам не само овие 20 дена во кампањата и не само овие 5 години во председателскиот мандат, туку од која паметам за себе, значи од моите први јавни појавувања пред повеќе од 2,5 децении во македонската јавност.
ги охрабрувам граѓаните кои не излегоа во првиот круг да го дадат својот глас било кому, да учествуваат на 8 мај на во вториот круг, затоа што знам дека еден добар дел од нив веруваат дека победникот се решава во вториот круг и не сакаат да излегуваат во првиот изборен круг. Тогаш ќе имаме и парламентарни избори. Очекувам уште поголем одзив на граѓаните и се разбира, очекувам една значително поголема бројка од граѓаните да го препознаат концептот кој го промовира во изминатиот период и за кој македонската јавност е добро запознаена. Значи, демократска просперитетна држава дел од евроатланските интеграции, рамноправна со сите други и внатре се разбира одржување на таа витална оскана која почива македонската безбедност, стабилност и просперитет меѓу етничките односи. Во председателската трка учествуваше и Максим Димитриевски, Комуновски градоначалник. Да слушниме. Правници на медиумите, почитувани присутни. Најпрвен сакам да честитам на сите граѓани, да посакам успешни избори, посакувам денеска во Македонија да победи демократијата и пред се Македонија. Народот да се одважи, да излезе што помасовно и да ја даде поддршката на тој за кој што смета дека ја заслужува. А сега го јас како кандидат ќе ја почитувам народната волја на сите граѓани на Македонија. Нека денешниот ден биде празник на демократијата во Македонија и на Балканот. Билјана Ванковска, кандидат за председател од страната на Левица, еве што ќе рече. Може да се констатира дека се уште сме на ниво кога зборуваме за тоа дека кога нема поголеми нерегуларности, ние сме срични и задоволни дека денот поминал мирно, без поголеми нарушувања. Останува нормално да се изанализираат оние нерегуларности, оние инциденти или случаи кои веќе беа нотирани, зашто секако и Левица ќе има свој став. Јас можам само да се заблагодарам на сите оние кои масовно излегоа денес, практично, ако не се лажам во бројките, некаде во 17 часот, беше двојно зголемена излезноста во споредба со председателските избори од 2019 година, што зборува од една страна за поголемата понуда што ја има граѓаните, тогаш беа тројца кандидати, сега сме седумина. Меѓутоа, предпоставувам дека станува збор и за зголемена побарувачка кај граѓаните, односно можност и потреба да го кажат својот глас, да го изразат своето мислење во однос на тоа каде се движи државата. За жал, повторно, барем од она што можев да го видам досега, како да во Македонија се одвиваат два паралелни изборни процеси, двајцата против кандидати од албанскиот блок, како да се надпреваруваат меѓу себе околу тоа како поминале и како тоа ќе се рефлектира на парламентарните избори. Велам за жал, затоа што би било подобро кога сите кандидати би се обраќале на целата јавност. Што се однесува сега конкретно до така наречениот македонски блок, она што успеав да го видам пред да стасам во штабот, беше дека некои медиуми веќе ги прогласија победниците и тоа ме враќа малку на мојата прва пресконференција. Тоа беше на денот на 7 февруари, кога Левица ја објави намерата да собира подписи и едно од првите прашања беше кому Ванковска ќе му ги даде гласовите во вториот круг. И тоа прашање очигледно ме следи се до завршувањето на првиот овој изборен ден. Повторно, велам, фаворитите се наводно утврдени, што малку ја убива возбудата кај граѓаните и верувам дека мнозина од нив тргнале со намера да дочекаат изненадување. Исто така и градоначалникот на Карпо, Штефче Јакимовски, беше во председателската трка. Тој ја призна загубата, поразот и честиташе на Силјановска. Да слушниме. Со среќа нека биде изборот, со среќа нека бидат овие седми поред председателски избори. Јас ја одржувам оваа пресконференција со цел да го признаам поразот на овие председателски избори, воедно да и честитам на водството на господјата Гордана Силјановска Давкова и да ја посакам среќа во вториот изборен круг. Дали резултатите се задоволувачки, според мене нормално дека не се задоволувачки, далеку се од очекувањата,
но како и да е, битно беше дека граѓаните на Република Македонија има избор, бира меѓу 7 своји кандидати. Дали биле во право тоа што го избрале, ќе видиме после 5 години. Се радам дека сите ќе видиме живи и здрави и после 5 години ќе констатираме дали изборот бил добар или не. Прилог од еден македонец од Воден, кој меѓу другото рече: «Јас не сум ни бугарин, ни грк, туку македонец». Да слушни ме. Браво, Жуми. Како се викаш? Христо. Тука си од Воден? Воден. Воден града. Воден град. А тука во Воденско има многу македонци? Има. Ти си македонец? Јас сум македонец. Стар македонец. И колку години имаш? Јас, 82. Да си жив и здрав. Јас не сум ни бугарин, ни грк, македонец. Има Мануил, зове се да 3 хрони семјански, не го пролима летос македонески, ме таа трагудија, ме таа ова. Е, си ти се? Его и македонец, ме красијати се. Оден градо, на любов, мене си лирити. Не помостои, воден градок
Македонско. За родендени и мендени, за сите пригодни свечености за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Little Caesar. Пицата е вкусна и што е најважно, за многу поволна цена добивате две големи пици. Ке ми биде драго и мене и на моите ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Нема ништо специјално да подготвувам. Ке нарачам големи пици од Little Caesar и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Little Caesar. Во најтешки и најжалосни моменти обратете се до двете погребални куќи кои одлично ги познаваат нашите православни обичаи. Мензук Funeral Home на Ryan Road и 18-та мајла во Sterling Heights. Телефонскиот број 586-997-3838. А на западниот дел во Warren Funeral Home на 4 Road и Telegraph во Dearborn Heights. Телефонскиот број 313-278-5100. Грубиштата Guardian Angels се наоѓаат на Рочестер и 28 мајла. Драги слушатели, не им оставајте на вашите деца проблеми, купете си место за погреб, сега цените се намалени во Guardian Angels, кои се наоѓаат на 28 мајла и Рочестер во Рочестер градот. 248-601-4188. Заби и прекрасна насмерка. Обратете се во заболекарската ординација на доктор Луис Кацис. Новата локација е на Рајан 16-та милја, а нивниот телефон е 586-264-2000. Доктор Луис Кацис и целиот негов персонал зборуваат македонски и прифаќаат повеќето здравствени осигурувања. Заболекарската ординација на доктор Кацис се наоѓа на Рајан 16-та милја. Нивниот телефон е 586-264-2000. Лекарскиот занаја се продолжува од колено на колено. Доктор Кристофер Хецес ке ве пречека и со топла насмевка ке ве праша како сте. А со овој него хуман гес, просто сите болки престануваат. Ако сакате да дознаете што се случува во вашата комуна или во Македонија, читајте го вестник од Македонија кој излегува секој први во месецот, да го добивате дома или бесплатно да го читате на интернет. Главен и одговорен уредник е Сонја Лозановска, телефон 905-625-9129. Вестникот ја доби наградата Македонија памти од председателот Иванов. Почитувани слушатели, вие сте на фреквенцијата на Македонското радио Оро Македонско. Секоја недела напладне со нова програма 24/7. Можете да не најдите и на Facebook како Оро Македонско. За сите ваши информации, сугести, критики и коментари, јавете се кај уредникот Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552. Македонска поезија. Немој, синко, не вади го трмјето од стапалата, не бриши ја крвта од глуждовите, ниту солзите и капките пот, нека ја кваса това земја поровка да биде. Таму длабоко се нашите корени, а над нив куски јуначки тежат. Гледај, синко, овој камен ко небото што вишне е, над гумење што немо те е, целиот отпор во себе го збрал, и борбата, и смртта за слобода, жртвата што народот моја дал. Овој камен, синко, обичен не е. Овој камен ние сме, темелот наш е. Овој камен е републиката во пламен, вечниот оган што во градини тлее, за Гоцен, за Питу, за Карев, за храброста на една чета,
од годината 903. Види, синко, овие ридови со бука и дап распослани во своите синки за брефтаниот здив на конјаниците го чуваат. За времето комицко раскажуваат. Над овие врвови снопјето зраци се крши и сите вистини тука воскреснуваат. И сите зајди сонца, тука ново раѓање се. Нас илин ден, велик ден е. Гледај, синко, во овие полиња широки, нашата грудка е закопана. Семето наше под овие небесни сводови вире. И сите завети меѓу браздите се закопани. Со тајни кодови се напишани, нив предавниците и одродените не ги разбираат, а нас светосни се. Крсти кандило, вера и најмило. И горчина, и дедовина, и медовина, и бесмртност, и гордост, и очи, и срце, и душа. Нас илин ден, велик ден е. Македонија пак е воскресна. Не вади го трнјето од стапалата, не бриши ја крвта од глуждовите, ниту солзите и капките пот, некаква са това земја поровка да биде. Таму длабоко се нашите корени, а над ни коски јуначки тежат. Нас илин ден, велик ден е. Македонија пак ќе воскресне. Десанка Николова. Сонце касно заоѓа, каде што се назреќа мириса, мириса на Македонија, кај што се насреќа мириса, мириса на Македонија, таму шара небо искина, таму вардар земја милува. Дено таму со песна почнува, таму е мојата фамилија. Еј, што да кажам, малку е, срце в гради ке ми распукне, а штом тоше за само еден лек за душава, тоа е мојта Македонија. Таму пази што ми ветува,
Почитувани слушатели на македонската радиопрограма Оро Македонско, Детройт и Чикаго. Добар ден. Добар ден и на вас, господине Бошко Райчевски Пелистарски. За најновите случувања од Република Македонија следете на во продолжение. Гордана Силјановска Давкова, поддржана од ВМРО ДПМН и Степо Пендаровски, поддржана од СДСМ и коалицијата, влегуваат во вториот круг од председателските избори што ќе се одржат на 8 мај, истовремено со 11-тите парламентарни избори во земјава. Најмногу гласови на вчерашните председателски избори освои кандидатката на ВМРО ДПМН Гордана Силјановска Давкова. 362.682 или 40,8% пред Стево Пендаровски од СДСМ со 180.306 гласови или 19,93%. Трета Бујар Османи од Дуи со 120.903 гласа или 13,36%. Арбен Таравари од коалицијата Вреди има 83.356 гласа или 9,21%. Максим Димитриевски од Знам има 83.787. Билјана Ванковска поддржана од Левица 41.172 гласа. И Стефчо Екимовски од Гром има 8.103 гласа. Председателот на Државната изборна комисија Александар Даштевски оцени дека изборниот ден минал мирно, а граѓаните достоинствено гласале. Сите учесници биле достоинствени, немало проблеми. Гордана Силјановска Давкова на пресконференција истакна дека овој резултат е инспиративен за неа. Посебно сум горда на жените во Македонија, без оглед на било каква припадност, мислам дека е време за идентификација на жена со жена, без оглед на која обштествена категорија, идеологија, партија, политичка опција припаѓа. Жените беа мојата инспирација, мислам дека и јас нивна. Многу се радувам што деновиве среќавам и жени од други политички партии, кои ми велат дека доаѓа нашето време, нема да се однесуваме ние како мажите низ историјата, нема да градиме матриархат, ама ќе покажеме и ќе докажеме дека без оглед каде да сме, имаме во себе знаење, ум, енергија, креација и дека е редно ова општество да го искористи сето тоа. Пендаровски стакна дека резултатите не се такви какви што очекувале и дека разликата ќе биде околу 130 илјади. Очекувам уште поголем одзив на граѓаните и се разбира очекувам една значително поголема бројка од граѓаните да го препознаат концептот кој го промовира во изминатиот период и за кој македонската јавност е добро запознаена. Значи, демократска просперитетна држава, дел од евроатланските интеграции, рамноправна со сите други и внатре се разбира одржување на таа витална оска на која почива македонската безбедност, стабилност и просперитет меѓу етничките односи. И се надевам дека далеку поголема бројка граѓани на 8 мај ќе го препознаат тој концепт како најдобар и како најпродуктивен за натамошниот развој на македонската држава. Председателскиот кандидат на Европскиот фронт Бујар Османи изјави дека прелиминарните резултати покажуваат длабока победа на фронтот наспроти албанската опозиција со над 40.000 гласа и со победа во речиси сите општини во земјата.
Арбен Таравари изјави дека во сите изборни единици каде доминираат албанци, односно во првата, втората и шестата, разликата е 3 до 4 илјади гласови. Максим Димитриевски порача дека по завршување на парламентарните избори знам ке биде политичкиот фактор за стабилноста во државата, без кој нема да може да се формира идната влада во државата. Билјана Ванковска, претседателскиот кандидат поддржан од Левица, истакна дека авангардата гласала за нив и посочи дека она што била нивна задача го остварила. Председателскиот кандидат од коалицијата Храброст за Македонија, предводена од Гром Стефчо Екимовски, го призна поразот од председателските избори и посака среќа во вториот круг на кандидатката за председател од ВМРО-ДПМН Гордана Силјановска-Давкова. Бизнисот е уверен дека земјава е пред политичка промена. Очекува поголема излезност на 8 мај за време на парламентарните и вториот круг на председателски избори. А на новата влада и порачува она што е договорено со стопанството пред изборите, доследно да се спроведе за да можат компаниите да го прилагодат своето функционирање на новите услови. Како што изјави денеска извршниот директор на Стопанската комара Антони Пешев, во овој момент нема индикатори кои укажуваат на евентуален нов ценовен бран. Се наоѓаме пред политичка промена во управувањето со државата. Сигурно ќе има промени. Се радувам на тоа да видам какви ќе бидат првите потези на некоја нова влада ако се формира. Треба да не радува дека имавме мирен изборен ден. Излезноста не беше огромна, но сепак се работеше само за председателските избори. Очекувам излезноста на 8 мај да биде поголема. Важно е дека сите позначајни политички партии беа во Стопанската комора, добро подготвени, со економски програми, некои подобри. Ги скомунициравме пред да дојдат на власт. За нас беше пријатно сознание дека сакаат да слушаат тоа што имаме да кажеме. Она што не сакаме да се повтори е ништо да не видиме од тоа што сме го договориле, например, каде треба да биде упатен фокусот или што треба да се направи пропратно. И да биде предвидливо за да можат компаниите да го прилагодат своето функционирање на новите услови, истакна Пешев, одговарајќи на новинарски прашања во врска со вчерашниот изборен ден. За промените на цените на нафтата во светски рамки и можноста тие да повлечат евентуални нови поскапувања, Пешев смета дека засега нема индикатори кои говорат во тој правец. Тој и во оваа прилика напомена дека е многу побитно тоа што земјава се помалку произведува храна, а увозот се зголемува. Сојузот на синдикатите на Македонија традиционално на 1 мај ке излезе на протести, на кои годинава ке побара враќање на трошоците за храна и превоз во висина од 20% од просечната плата, изголемување на минималната плата на најмалку 450 евра, уште во првите 100 дена на новата влада, најави председателот на ССМ Слободан Трендафилов. Излегуваме на протест и на 1 мај ќе побараме враќање на трошоците за храна и превоз. Право кое го изгубивме во 2009 година поради бруто системот на пресметка на плати во Македонија. Ќе бараме зголемување на платите и тоа во првите 100 денови од новата влада. Особено зголемување на минималната плата на најмалку 450 евра, онолку колку што истата изнесува во регионот, за да не се доведеме во ситуација нашите граѓани, работниците од Македонија, да градат туги економии и да работат за туги интереси. Тој посочи дека работничкото движење е исправено пред сериозен предизвик поради, како што кажа, односот на креаторите на политиките, кои во изминатиот период покажа и докажа дека водат грижа за себе, а не и за работниците. Денеска работниците во Македонија се соочуваат со притисок за нивната екзистенција поради зголемените трошоци за живот, како и ниските плати. Работниците се премногу незадоволни од се. Излегуваме на протест поради тоа што изминатиот период беа глуви на нашите барања. Денеска, како никогаш досега, имате работници во македонски шуми кои немаат примено плата 3 месеци. Имате работници во водостопанство кои ја немаат примено последната плата. Вработените во културата преку протести се изборија за исплата на платата со зголемувањето на минималната плата и еден куп други работници кои се соочуваат со нивната екзистенција според податоците на УЈП, каде што јасно се кажува дека повеќе од 20.000 работници примаат плата помалку од минималната плата, рече Трендафилов. Тоа додаде е недозволиво во едно општество и ги повика сите работници, сите синдикати, сите организации кои се борат за работниците да се придружат на работничкиот протест на 1 мај. Во одговор на новинарско прашање посочи дека синдикалната кошничка
веќе се пресметува и веројатно ќе има зголемување од најмалку 1200 денари. Ви благодариме на вашето внимание. Свој придонес за подготовка и реализација на овие вести даде господинот Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Со ова нашата радиопрограма за денес ја завршуваме, но не значи и крај. Слушајте не 247, а секоја недела со нова програма. За повеќе информации, јавете се кај нашиот уредник Пошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552. Бошко, ајде сите заедно да се фатиме на орото македонско. На тешкото колешке.